Еј, здодевно ми е. Ајде да си играме нешто. Што велите? Да си играме продавница? Еј, супер! Може ли јас да бидам продавачка? Секако, Тортичка. Ти продавај, а јас и Лила ќе дојдеме во продавницата да пазаруваме. Леле, Тортичка, што сѐ ли ќе има во твојата продавница? Е, не знам, на тоа не помислив. А немам ни касичка. Нема проблем, Тортичка. Ние ќе направиме и касичка, и производи, и продавница од соништата. А како ќе го направиме тоа, Оги? Тортичка, ти си во присуство на роденденската свеќичка Оги. Само замисли си желба. И ќе се исполни? Во Дримленд, желбите на децата што сонуваат се исполнуваат. Ајде, замисли ја најубавата продавница. Ајде! Леле! Прекрасно! Тортичка, да направиме список за пазарување и се гледаме внатре во твојата продавница. Важи! Дали е тоа сѐ? Во ред, повелете вашата сметка. Ви благодариме што пазарувате кај нас. Пријатно! Кој е следен во редот? Повелете. Добар ден, како сте денеска? Еј, па што стоиш, другарче? Ајде, поаѓај, треба да пазарувам. Лила, па што направи ти? Леле, ги истурка сите муштери во продавницата. Ах, па погледни, Оги, само стојат без врска и ми пречат. Не, Лила, тие не стојат без врска, туку го чекаат нивниот ред да бидат услужени. Не се туркаат еден преку друг, не се расправаат, туку љубезно се поздравуваат и се насмевнуваат. Еј, Оги, и јас сакам да бидам љубезна. Ништо не те спречува, Лила. Еве, едно другарче доаѓа кон нас. Што велиш да го поздравиме? Може! Деца, ајде заедно да кажеме здраво. Здраво! Здраво, здраво! Ете, гледаш дека така е поубаво? Леле, Оги, па јас од денеска ќе бидам најљубезното нилско коњче во сиот Дримленд. Баш ме радува тоа, Лила. Оги! Молам? А што ќе си купиш? Да ти кажам право, внимавав на мојот список да ставам што повеќе здрави и вкусни јадења. О, супер! Ќе ми кажеш кои се? Секако. Еве, ние сме на ред. Повели пред мене. Ха, благодарам, Лила. Добар ден! Добродојдовте во мојата продавница. Како може да ве услужам? Добар ден! Потребни ми се неколку намирници. Дозволете ми само да го погледнам списокот. Секако! Ве молам, 1 килограм домати. Веднаш. Оги, ти нели сакаше јаболки и банани? Многу! Тоа се моите омилени овошја. Но денес купуваме зеленчук. Аха, зеленчук. Повелете вашите домати. Ми треба и една зелка. Во ред. Никогаш не сум пробала зелка. Многу е добра, бидејќи е полна со витамини. Еве ја зелката. Ве молам и за неколку главици цвекло. Цвеклото беше оној црвен зеленчук, така? Да, цвеклото ни дава многу здравје, и е многу вкусно. Њам, њам. Повелете цвекло. А морковчиња, Оги? Се разбира, ќе земеме и морковчиња. Половина килограм морков, ве молам. Веднаш. Ќе ми бидат потребни и некои други намирници. Ве молам, една паста за заби. Секако. Оги, ти колку пати на ден си ги миеш запчињата? Два пати. Еднаш наутро, кога ќе се разбудам, и еднаш навечер, пред да си легнам. А, исто колку мене! Хе, затоа имаме толку убави насмевки. Навистина. Еве ја и пастата за заби. Што друго ви е потребно? Дали имате боички за боење? Секако дека имаме. И зелена? И зелена, секако. А сина? И сина. А кафена имате? Имаме кафена. А дали имате жолта боичка, ве молам? Се разбира. А виолетова? Виолетова боичка. Имаме комплет со сите боички. Тогаш еден комплет боички. Веднаш. Јас да проверам. Повелете вашите боички. Дали би сакале уште нешто? Тоа е се. Благодарам. Колку ви должам? Само момент. Повелете сметката. Повелете вашите пари. Благодарам. Кој е на ред, ве молам? Јас. Повелете. Дали имате балони? Имаме. И зелени? Да, и зелени. А сини балони имате? Имаме и сини. Дали би сакале да купите? Не, не, само прашувам. Во ред. А имате ли шишарки? Шишарки? Аха. Немаме шишарки. Ех, штета. Лила, шишарки има во шумата, а не во продавница. А, навистина. Во ред, во ред. Тогаш ве молам, колку пари ви се 10 лижавчиња? 50 денари. А 100 лижавчиња? 500 денари. 10 лижавчиња, 50 денари. А 100 се 500. Значи, едно лижавче е 5 денари. Ве молам, дали имате авион? Авион? Би сакала еден авион. И нека биде полн со лижавчиња. Еден авион. Полн со лижавчиња. 100 милијарди денари, ве молам. Ќе ме почекате да појдам до дома и да пребројам дали имам толку пари во касичката. Лила, па што ќе ти се толку многу лижавчиња? Што не разгледаш малку низ продавницата, наместо да го задржуваш редот? Можеби ќе добиеш идеја за нешто што навистина ти треба. Е, добро се сети, Оги. Се извинувам, јас малку ќе разгледам низ продавницата. Во ред, повелете. Ла, ла, ла. Што е ова? А ова? Не, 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 не ми треба, не, не. Што ми е потребно? Што ми е потребно? Њам, њам, њам. Мандарини! Оги! Оваа мандарина, ве молам. Тоа ќе биде се? Да, да, внимавам на исхраната. Еј, другарче, притисни тука за да гледаш уште едно видео. А ако сакаш да ги следиш сите наши авантури, притисни тука. И не заборавај, пи ги најквалитетните Вива сокчиња со витамини и минерали, кои не прават силни и здрави.